локален пат да може да се направи пренамена на регионален пат. Истите зборови ги искористував и јас кога бев позиција, нели? И тогаш жестоко ме критикувавте. Жестоко ме критикувавте и преку социјалните мрежи, како Лилјана Затуровска иден проект не донесла во Струга, како сум се вадела, ете, со вакви објаснувања, затоа што стварно, јас верувам дека е тешко, дека е процедура. Има процедура и постапка, и дека се поминати 3 години за таа постапка да се направи и така натаму и така натаму. Среќа што не е далновод, туку е цевка која што ќе треба да се решава во тек. Така е, кога треба, кога нешто се работи, излегуваат некои проблеми кои што во тек се решаваат. Овдека не е инфраструктурен, мислам, не е далноводот, како што беше случајот со автопатот Миладиновци Штип, овде е некоја цевка која што верувам дека за брзо време ќе може да се реши тој проблем. Зошто не ви веруваме? Не ви веруваме, бидејќи се што кажавте и 2018 и 2019, сиот овој период, степенот на реализирањето на тоа што вие го предлагавте со буџетот, ви е катастрофален. Е, затоа не можеме да веруваме дека до крајот на оваа година ќе реализирате се ова што го кажувате. Затоа што прво и прво вие не успеавте во сите овие 9 месеци, реализацијата ви е едва и 28%, а сега за 3 месеци навистина ќе го забрзате темпото и не знам колкава ќе биде реализацијата. Не може да ви се верува. Не може да ви се верува, затоа ви кажувам, до 2019 година нема ништо да се заврши од ова. Ама баш нема. Три работи кажавте. Три работи кои што ги ветивте за Струга, за жал, ни во 2018 истите, ниту во 2019 истите не ги реализиравте. Дај Боже, 2020 година да биде успешна година, економски бум година, која што ја најавувавте. Така и 2019 ја најавувавте, ама ајде да почекаме 2020, белким ќе не биде. Благодарам. Втора контрареплика, Јован Митревски.